Здружението на пензионери на Кочани во рамките на својата годишна програма за култура утре ќе го реализира концертот на народна музика, песни и ора, кој традиционално секоја година во средината на месец декември се реализира како завршна активност на богатата програма и активност во текот на годината која изминува. На концертот се очекува настап на фолклорни ансамбли и групи кои работат во состав на Здружението на пензионери на Кавадарци, Куманово, Прилеп, Домаќинот Кочани, а за прв пат годинава ќе настапат и членови на фолклорниот ансамбл од Здружението на пензионери на Лесковац, Република Србија. Според изјавата на Ѓорги Серафимов, претседател на Кочанското пензионерско здружение, концертот ќе се одржи во големата сала на Домот на културата Бели мугри во Кочани со почеток во 11 часот. За сите посетители на концертот да кажеме дека салата е затоплена, а влезот е слободен. Традиционалниот новогодишен концерт на пензионерите е убава можност да се проследат постигањата на луѓето од третото доба на поле на културата, посебно фолклорот, музиката и песната.